Ова зад мене е граничниот премин Маркова Нога. 6,5 години по потпишувањето на договорот од Преспа меѓу Македонија и Грција, преминот стои сѐ уште затворен, иако со договорот се предвидуваше негово повторно отварање. Граничниот премин е спуштена 57 години. Граничниот премин Маркова Нога некогаш се минувал само со лична карта. Со политичка одлука на Грција во 1967 година, рампата е спуштена, граничниот премин е затворен и оттогаш на овој граничен премин не се поминува. Последното село од македонска страна кое што се наоѓа до граничниот премин Маркова Нога е селото Долно Дупени. Селото тогаш имало 700 жители, а сега има само 100. Ова е граничниот премин Герман Маркова Нога на грчката страна од границата. Шеста година поред во јули се одржува тура со мотори долж Преспанското езеро, која што завршува токму тука кај овој граничен премин. Не продолжува кон македонската страна на езерото, затоа што преминот е затворен.